Претежно гледаме да биде низ разговор, односно советодавна работа тоа да биде. Го повикуваме ученикот, доколку се повеќе ученици, понекогаш индивидуално, понекогаш групно, зависно од ситуацијата каква е, за да ги видиме какви се и двете страни, бидејќи како што сите знаеме, секоја приказна има две страни, така да добро е да се послуша пред да се одлучи кој е виновен во одредена ситуација, бидејќи пред се тоа се дечиња, односно ученици кои што сега можеби во моментот се скарале, после 5 минути сите ќе другаруваме заедно, се додека некој проблем не е поконкретен или не трае подолг период. Мислам дека во нашето училиште навремено ги решаваме работите. Имаме исто така организирано работилници, доколку е потребно и родителот да се повика, доколку ситуацијата се влошува, тогаш има повеќе работилници, можеби некогаш не се решава проблемот со една работилница или со една консултација.